24 анализа, добро дојдовте. Артан Груби, прв заменик премиер и министер за политички системи и односи меѓу заедниците. Прв вице-премиер. Функција со сериозни надлежности или пак само шминка за задоволување на личните суети. Најави дека ги почитува и уставот и законите, меѓутоа не гледа уставна и законска можност за оние кои што седат дома и земаат плата доколку одбијат прераспределување во некоја институција да престанат да земаат плата од парите на граѓаните. Вели дека ќе биде вице-премиер на сите, меѓутоа првата мерка што ја најави е субвенции со државни пари за приватни компании за етнички вработувања. Довербата на Али Ахмети ја има, меѓутоа недовербата на дел од партиските ветерани во ДУИ му виси над глава. За бугарските закани, европските ветувања надвор, меѓутоа и за очекувањата на граѓаните, може би оние побитните теми внатре и за сето она што политички се случува во земјава, вечерва, во 24 анализа, интервју со првиот вице-премиер и министер за политички систем и односи меѓу заедниците Артан Груби. Добре дојдовте, благодарам што прифативте поканата. Добро ве најдов, благодарам многу за поканата, поздрав до вас, до сите ваши гледачи. Во фуршманот кој што ја најавуваше мисијата, имав избројано дека е денеска 45-тиот ден од вашиот избор во Собранијето, ке разговараме за сето она што се случуваше во овие 45 дена, за сите оние најави кои што ги кажавте и ја крена јавноста на нозе. Меѓутоа, она што е клучно и прво и што она најмногу ги интересира граѓаните е корона кризата, ковид пандемијата. Денеска се уште до овој момент нема официјални бројки стигнати од Министерството за здравство. Ги имате ли вие, вице-премиера? Да, ги имам. Значи, денеска имаме тестирани 2445 вкупно тестови, додека заболени нови 535, од кои што 6 се за жал починати. Во Скопје се 277 нови заболени, што е највисоката бројка, скоро половина од сите нови заболени, додека оздравени нови имаме 168. За 190 отприлика повеќе заболени од вчерашниот ден. Гледаме нелизволувањето. Нов страшен рекорд. Нов страшен рекорд и стварно е за загрижување. Денеска и ДУИ и СДСМ, посебно мислам дека пуштија сообщение до јавноста, нели да ги повикат и граѓаните малце посовесно, нели да постапуваат по однос на пандемијата, да се придржуваат на мерките на предвидени од страна на Министерството за здравство, владата, комисијата и избегнување на собири претежно, нели, посебно свадбите, нели, славите, журките навече, живите свирки и собирањата и придржување на мерките, основните мерки, како што е хигиената, држењето на маската, држењето на дистанцата и избегнување на собири. Се надеваме дека граѓаните сепак ќе постапат така како што постапија во првите месеци од пандемијата, ќе ги почитуваат мерките, ќе ги избегнуваат, посебно собирањата во поголеми групи и ќе се придржуваат на мерките, за да се вратиме во нормала што е можно поскоро. Господине Груби, бројките се алармантни, болничките капацитети од ден на ден се повеќе и повеќе се исполнуваат, дел од директорите од внатрешноста во болниците веќе најавуваат дека кубурат исто кадари, дека повеќе немаат место за хоспитализирање на болни. Од друга страна, здравствените власти убедуваат секој ден дека состојбата е под контрола, дека здравствениот систем нема да крахира. Премиерот Заев денеска кажа дека вонредна состојба не е во план. Сепак, јас би сакала да прочитам изјава од Александар Стојанов, доктор и директор на Центарот за јавно здравје, која што попладнаво ја дал за А1.ОН. Тој вели дека сите опции се ставени на маса, размислуваме и за нова вонредна состојба и за полициски час. Тоа се мерките кои можеме да ги препорачаме доколку се продолжи со ова темпо. Има ли полициски час и нова вонредна состојба? Владата не е разговарана ниту за вонредна состојба, ниту за полициски час, затоа што не може ниту да има, ниту едното, ниту другото во овие околности, согласно нашите закони, согласно нашиот устав, но секако дека треба да има мерки кои што всушност треба граѓаните, но граѓаните да ги почитуваат, додека институциите да ги спроведат.
сметам дека здравствениот систем е на здрави нозе и не е крахиран како што велите. Гледаме и добиваме дневни извештаи, значи, и сметам дека единствено нешто што може да направиме сите ние заеднички е да се придржуваме на мерките, и затоа наискрено апелирам до сите, граѓани, апсолутно сите граѓани, да се придржуваат на мерките, дистанца, носење на маска, избегнување на собири и максимална хигиена. Гледаме дека покачување на бројки има секаде низ светот, посебно денес имаше и посебна пресконференција Светската здравствена организација во однос на зголемувањето на бројките во Европа. Гледате рекордни бројки во Словенија, во Германија, во Италија, во Франција, на секаде низ нашиот континент. Но се надевам дека овие бројки ќе бидат доволен аларм за сите ние да ги превземеме сите заштитни мерки за да не се прошири уште повеќе. Велите владата се уште не разговарала до сега, не разговарала за по-сериозни рестриктивни мерки, меѓутоа не разговарала за полициски час и за вонредна состојба. По-радикални рестрикции, меѓутоа, ева, ја спомнавте, Европа во Франција се воведе полициски час, во Британија се затворија кафулињата и клубовите, во Германија исто така. Значи, дали според вас ве прашувам, бидејќи состојбата секој ден се повеќе и повеќе со заразени луѓе, се повеќе и повеќе се хоспитализираат, дали треба полициски час и вонредна состојба? Јас лично, мој личен став е дека треба апсолутно да се избегнат било какви собирања, значи масивни, посебно свадби, слави или било какви, нели, семејни прослави, но исто така и собирање по забави, по журки, по клубови, по кафичи и по дискотеки. И затоа ја би подржал таква мерка, нели, да се забранат ноќните забави, журки, но и сите свадби, слави, семејни собирања, затоа што, како гледаме според податоците, нели, на комисијата, повеќето од заразените се е всушност резултат од такви собирања масивни на граѓаните или учество на забави, на журки, на свадби, на слави, и би посакал, би побарал, исто и би подржал, нели, мерка која што би ги ограничила таквите собирања на граѓаните. Дело сега забранете свадбите, нели, беа во овој тек на целиот овој период не беа дозволени свадбите. Друг елемент е исто и јавниот транспорт. Според податоците и во јавниот транспорт има доста проширување на зараза. Но сепак се надевам дека граѓаните, нели, по рестриктивно сами кон себе, сами кон своите членови на семејствата ќе се однесуваат и ќе ги почитуваат сите мерки кои што ги предвидува комисијата и ги одобрува владата. Господине Груби, мерките оке. Граѓаните сите се повикуваат, сите институции, комисијата, здравствените власти ги апелираат до граѓаните и така натаму. Видовме многу случаи на прекршување на мерките од страна на граѓаните. Меѓутоа видовме и ситуација каде што државата не може да ги се спроведе собствените мерки кои што ги носи на дело. Значи имаме инспекторат кој што во еден клуб една вечер го затвара, а другиот ден вели дека не може да биде затворен уште две недели затоа што едната единствена инспекторка била во изолација не знам колку дена. Значи државата не може да си ги спроведе собствените мерки. Значи апсолутно неприфатливо беше случајот на кој што се повикувате и се разговараше долго на влада и се одлучи да се преземат сите мерки, дури и законски промени ако треба, за да се применува законот и за применуваат мерките веднаш и на лице место. Неодговорно и од организаторот, неодговорен е и собственикот за организација на такви настани. Но сепак во владата се одлучи дека сите можни мерки ќе се превземат за да не се повтори такво нешто, дури и ако треба и законски промени. Рековте, вие сте да се забрани собирања, групирања, свадби, ноќни клубови и така натаму, дали би поддржале мерка за полициски час, да речеме, од вечерните до утринските часови? Па не мора да има полициски час ако има забрана на... Не функционира, има забрана. Да. Не би требало да има полициски час ако има забрана на собирање, забрана за свадби одржување, забрана за забави, забрана за журки, забрана за живи свирки па на крај на криштата по клубовите. И сметам дека само треба се спроведе таа мерка од страна и на институциите, но и од на собствениците на сите тие клубови, на сите тие ресторани, затоа што всушност влегуваме во неизвестност,
месец октомври, каде што всушност бројките веќе се алармантни секојдневно, а не знаеме што не очекува и во следните месеци. Не би било добро за економијата, било каков полициски час, било какво затварање, било каков карантин. Единствено што е потребно е придржување на мерките. Носете маска, држете дистанца, избегнувајте собирања и држете хигиена максимална. А ако се придржуваме на овие мерки, нема никаков ризик по никој од нас. И државата да си ги спроведува мерките што си ги носи? Абсолютно, да. Бидејќи изминатиот период, тоа беше многу дискутабилно. Се согласувам, значи поминавме тежок период како држава. Знаете, веќе од месец октомври минатата година, кога не го добивме датумот за отпуснување на преговори со Европската Унија, владата, државата влезе во криза, затоа што владата беше во оставка. На 3 јануари веќе избравме техничка влада за спроведување на избори, па го распуштивме собранието, потидовме на избори и немавме институции, значи ниту собрание, ниту полна политичка влада од јануари па се до крај на месец август. 45 дена нова имаме влада, ама очигледно работиве тука. Значи 9 месеци скоро бевме без институции. Да, техничката влада функционираше. Со полн политички капацитет за да ги спроведува сите тие мерки. Ама сега имаме институции, па пак не се спроведува. Мо? И сега имаме институции што... Се повикувате само на еден случај во кој што исто така беше поставено. Имавме ноќен клуб во Струмица, имавме ноќен клуб уште и во сите тие случаи беше поставено. Свадби колку сакате. Да, во сите тие случаи беше поставено. Јас се надевам дека секој од нас всушност ќе биде совесен граѓанин и ќе пријавува било какви случаи кои што би ги сретнал во своето соседство или тамо каде што живе, за да избегнеме сите заеднички сценарија кои што не би го посакували. Ке има ли, ке заседава ли владата уште ова прашање наскоро, утре, денес, во однос на... Денес заседаваше владата и синоќ е касно заседаваше. Да, меѓутоа конкретно да. Околу мерки немаше. Не, нема најава, немаме најава дека ќе заседаваме по тоа прашање. Сепак дека Комисијата за заразни болести се собира, заседава во понеделник, ако не се лажам, и после тоа главниот кризен штаб заседава и после тоа владата ги усвојува сите тие мерки и заклучоци кои што се дискутираат во тие две тела. Господин Груби, другата тема на денот е македонските евроинтеграции, овој пат на патот на Македонија застана Бугарија. Првиот договор што Зоран Заев го потпиша како премиер во 2017-та беше со Бојко Борисов, договора за добросуседство со Бугарија. Комисиите за Бугарија заседаваат, завршија за денеска заседанието. Имате ли информации дали денеска е постигнат некаков напредок? Па самото заседавање е напредок, затоа што се нема сретнато од ноември минатата година, не по нечија вина, но секако, како што ви кажав, и случаевите во нашата земја, со техничката влада, па потоа и со пандемијата, па со предвремените избори, па се до формирањето на владата и гледаме дека, како што велите, во првите 45 дена од формирањето на новата влада, комисиите продолжија со своја работа. И ме радува фактот дека денешната и утрешната средба веќе се одржува и тоа е единствениот напредок, тоа е напредок во овие односи. А единствениот ли? Не се изразив правилно. Сепак не ми е мајчин македонскиот јазик и понекогаш грешам затоа што всушност размислувам на албански, па го преведувам на англиски, па тек тогаш ќе ми дојде на македонски, па може да изгрешам, им се извинувам на сите гледачи. И затоа може би и понекогаш, нели, може да не се изразам баш најдобро како што би сакал на македонски. Имаше реакција околу тоа на вашите постови на социјалните мрежи, ке зборуваме за тоа. Може за се да зборуваме. Кажете ми дали некаков конкретен напредок денеска? Имате информација значи, дека се случи? Разговарав со министерот за надворешни работи пред да дојдам тука, знам дека конструктивна атмосфера е помеѓу двете комисии и се работат на изнаоѓање на решенија за отворените прашања кои што им преостанале. Значи, има повеќе прашања кои што веќе ги решиле во предходните состаношења помеѓу двете комисии. Јас сум убеден дека во конструктивна атмосфера и со пријателска Бугарија, во пријателски манир, ке се надминат сите прашања и Бугарија ке остане наш најголем поддржувач за Европска и Евроатлантска република Сепак, Северна Македонија. Се чини дека Гоце Делчев, прашањето за Гоце Делчев, на кое што инсистира официјална Софија, за сега да. Е непремостливо. Знаете,
Јас сметам дека се е премосливо и дека се е решливо и дека во дух на добро соседство се може да се постигне. Така ја започнавме работата на минатото парламентарно и владино мнозинство со првиот договор помеѓу Скопје и Софија, кој што се потпиша, ако не се лажам, на Илинде, помеѓу премиерите Заев и Борисов. И тој дух на добро соседството всушност ни донесе и среќа, затоа што го решивме и прашањето со името, договорот со Преспа, го променивме уставот, се зашленивме во НАТО, добивме одлука за отпочнување на преговори со Европската унија. И направивме многу тешки компромиси и дома. Абсолютно. И НАТО. И затоа, имајќи ги предвид сите овие компромиси на кои што вие се повикувате, сметам дека граѓаните на нашата држава апсолутно заслужија да бидат, да отворат преговори за членство во Европската унија и да станат час поскоро и членка на Европската унија. Нашите граѓани не заслужуваат повеќе пречки и нема потреба за повеќе компромиси, затоа што се сеќам на последната посета кога со господинот Ахмети бевме во Софија, имаше една интересна изјава која даде на интервју, за време на едно интервју во Софија, и рече дека во Софија е најдов Европа за нашата држава и сакам така да остане, нели, Софија да биде нашата врата за зачленување во Европската унија. Јас сум убеден дека бугарските власти тоа ќе го поддржат. И ако ги видите и денешните изјави исто и на Министерката за надворешни работи на Бугарија, се многу поконструктивни и од наша страна се многу поконструктивни. Така да работите што не доближуваат нас и Бугарија се многу повеќе и многу поголеми отколку работите кои што не разделуваат. Тоа што е предложено од страна на Бугарија ниту е добро суседство, ниту е братство, ниту најмалку е европско. Ако тоа така остане, треба да ги погуптвиме македонските граѓани и народ дека може да не отпочнеме со првата меѓувладина конференција која очекуваме во декември, изјави премиерот Зоран Заев точно на 11 октомври. Што е предложено од официјална Софија, кои предлози Захариева ги ставила на нас? Значи, според моите информации, нема никакви предлози на маса. Има самиот Заев или она што е предложен? Предлози на маса, рековте. Нема никакви предлози на маса. Секако дека има дискусии на средбите кои што траат и по еден час и повеќе од час. И има размена на идеи, има размена на размислување за надминување на било кои отворени прашања. Се зборува за декларација некоја која што би требало да биде како анекс на договорот за добро соседство? Значи, договорот е еден, тој што е подпишан, тој што е ратификуван и во нашето собрание. И сметам дека двете страни треба се придржуваат на договорот, да го имплементираат договорот и да најдеме заеднички јазик за сите работи кои што се содржани во тој договор. Нема нови документи, нема нови условувања, нема никакви работи на маса или под маса кои што би се дискутирале. Туку се придржуваме на договорот и на се што е составен дел од договорот. А нови уставни измени на инсистирање на Бугарија? Не. Добро, што е тоа што вели Заев, што е предложено? Како било предложено? Што е предложеното? Па, знаете, јас кажав... Како прв заменик на премиерот ве прашувам. Да, да, да. Јас дадов изјава пред малку, пред 5 минути и ме поправивте малку, но официјално нема никаков предлог. Официјално нема никаква нова идеја. Официјално постои само добрососедскиот договор со Република Бугарија. И комисиите работат на усогласување на ставовите по однос на сите тие составни точки на договорот за добро соседство со Република Бугарија. Нема никакви условувања, нема никаква потреба на промена, за промена на уставот на Република Северна Македонија и јас сум убеден дека во духот на добро соседството и во духот на копреседавањето со Берлинскиот процес помеѓу Софија и Скопје ќе се надминат и овие прашања и заеднички ќе изнајдеме јазик за да отпочнеме со првата меѓувладена конференција при крајот на декември годинава под германското преседавање со Советот на Европската унија. Дали ова значи дека дефинитивно нема опасност по македонскиот јазик, за кој што во меморандумот Бугарија вели дека е диалект на бугарскиот и дека и по македонската нација, по македонскиот идентитет? Според мене, и според тоа што го знам, нема никаков ризик, нема никаква опасност и по македонскиот јазик, и по македонскиот народ, и по македонскиот етникум, и по нашата заедничка држава. И сметам дека Бугарија ќе стане нашиот најголем, е и ќе остане нашиот најголем поддржувач на нашиот пат кон Европската унија.
треба да најдеме заеднички јазик и сите тие моменти кои што ни се заеднички во историјата, заеднички да ги прославуваме и заеднички да ги одбележуваме. Нема ништо лошо во тоа, има многу светски личности кои што се слават и кои што се одбележуваат во повеќе држави, нели? А и дури во светски размери, така да и фигурите кои што историските личности кои што не зближуваат, како две држави, мислам дека има просто да ги одбележуваме и заеднички, да ги славиме и заеднички. А меѓутоа денеска, додека се случува тука средба со мешовитата комисија македонско-бугарска во Софија, се носи одлука 24 мај да биде применувана на денот на бугарските просветители. Денот, знаете, на Свети Кирил и Методи, на македонските просветители. На Балканот, во југоисточна Европа. Колку е добро соседството? Колку е удар врсти тоа? Знаете, произведуваме во југоисточна Европа, произведуваме многу повеќе историја од колку што можеме да консумираме. Јас сум сепак приврзаник да одиме напред, а не да гледаме назад, туку да тоа што се десило во минатото, да ни послужи како поука за да не го повториме и да влечеме поуки за да се поправиме себе си и да се изградиме подобар свет за самите нас, за нашите семејства, за нашите општества, за нашите држави. Господине Груби, тоа е реториката која што постојано стигнува од Македонија. Меѓутоа, ева ви кажав конкретен чекор динаска од бугарска страна, кој што не е во духот на тоа добро соседство. Значи, сепак, пак ќе кажам дека не треба историјата да ни биде прешка за иднината. Јас сметам дека за се може да се изнајде заеднички јазик, и дека за секое прашање е решливо преку диалог, преку разбирање и преку всушност искрен пристап од двете страни. Јас сум убеден дека тоа ќе го постигнеме со нашите пријатели во Бугарија. Кога ве најавив како прв вице-премиер и прв заменик на председателот на владата, тоа станавте со измени на деловникот за работа на владата, го читав утринава додека се подготвував за таа емисија, освен дека ќе раководите, односно ќе го заменувате премиерот во негово отсуство, некои круцијални промени и надлежности јас барем не видов. Прво, вака ќе се навредите ако ви се обратам само со вице-премиера? Без прв вице-премиер? Може да ми се обратите и со Артан. Директно, не би се навредил. Не, моето воспитување не ми го дозволува тоа. Не, може да ми се обратите како што сакате вие, не би се навредил во никој случај. Зошто толкова драма, ве прашувам, околу тоа прв вице-премиер? Кога нема врзан подпис, нема право на вето, само так. Шминка е за лична суета, за... Чива лична суета? На Дуи и ваша. А кој би ја задоволил таа лична суета? Ве прашувам. Па не знам, ја ве прашувам затоа што не постои такво нешто. Зошто инсистирање за тоа прв вице-премиер? А каде го видовте тоа инсистирање, каде ја видовте таа драма? Не знам, да ја видам и јас, да ја чујам и јас, па да ви се одговорам, затоа што не сум видел никаква драма и не сум видел никаква суспензија по однос на тоа прашање. И стварно, не знам за каква суета зборувате. Зошто се инсистираше за тоа прв вице-премиер? Каде се инсистираше? Во преговорите со сада сама. Па каде го видовте? Ова е плот на тие преговори за коалиција, така? Се инсистираше за прв албанец премиер на Република Северна Македонија. Ова е и тоа беше инсистирањето. Апсолутно не е замена за тоа. Ова е всушност официализиране на веќе постоечка пракса во функционирањето на владините коалиции. Значи, столбовите на владината коалиција и на парламентарното мнозинство се СДСМ и ДУИ. И двете најистакнати личности, да речеме, во владата, во владината коалиција, во екзекутивот, нели, во отсутство на господинот Ахмети, кој што не е дел од екзекутивот, сепак се премиерот и првиот заменик премиер, кој што се координират за политиките на владата, кои што се координират, нели, како партнери во коалицијата и имаат задача да придонесат кон кохезивно владење, кон кохезивно спроведување на задачите на владата како колективно тело и менаџирање на било какви условно ситуации. Условно македонски и албански премиер? Не, коалицијски. Значи, СДСМ и ДУИ. За нас, за СДСМ гласа и албанци, и за нас гласа и за македонци. Не знам зашо гледате по етничка призма. Не, ја само да ги расчистиме прашањето. Епа, еве ги расчистивме, верувам. Дали министрите одговараат од ДУИ на вас или на премиерот Зоран Заев? Министрите одговараат пред собранието, кое што ги избрало, пред граѓаните на Република Северна Македонија и пред владата на Република Северна Македонија. Премиер е еден, тоа е господинот Зоран Заев, како што само еден е прв подпредседател на владата, а тоа сум јас во моментов.
така да не би сакал да навлегувам во вакви некои тривиални... Имаше ли до разбирање на почетокот дали ќе биде право на вето, врзан подпис, двонационална влада? Не, ниту двонационална, ниту двоетничка, ниту ниту партија на македонците, ниту влада на македонците и на албанците, е влада на граѓаните на Република Северна Македонија, составена од СДСМ и ДУИ како главни партнери, како и другите политички партии кои што се дел од коалицијата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, но и ДПА да не ја забораваме, со својот пратеник 62-от господинот Мендуташи. Значи, не сакам да навлегувам во... И БЕСА кога веќе набројуваат? БЕСА е дел од СДСМ, беа дел од заедничката коалиција. Значи, заедно од коалицијата настапи... може? Да, дел од коалицијата може, затоа што не беше нели, самостојна партија на овие избори, не се надпреваруваше, немаше листа, немаше број за кој да се гласа. Беше дел од коалицијата. Значи, да разјасниме, нема никакви подобри во владата, гледате и вие, и граѓаните, и меѓународната заедница, дека има многу подобра, по-конструктивна атмосфера, по-ефективна работа на владата и гледаме оптимизам кај нашето општество. Моја задача како прв заменик на премиерот е, освен што го заменувам во неговото отсутство и ги водам седниците на владата, е и да придонесам во координацијата на политиките на сите ресори и да одржувам кохезијата на функционирањето на владата. За стоп понародски термин. Ако да речеме некој од министрите на ДУИ, еве да речеме господинот Насер Нурадини, него го земам за пример, има проблем. Со кого ќе се координира? Со вас или со премиерот? Зависи за каков проблем зборите. Сериозен, во кој што владата би требало да заземе по тоа став некаков. А владата заземува став, не заземам јас лично. Владата заземува став. Секако дека комуницираме секојдневно со колегите. Комуницирате со министрите од СДСМ? Денеска комуницирав со господјата Царовска, со премиерот Заев, со Љупчо Николовски, со Горан Милевски, со Венко Филипче. Значи со цела влада. Да. Е на број. Да, да, да. Значи комуницирам апсолутно со, и со господинот Бочварски да не го заборам. Значи, повеќе разговарав со министри кои што се предложени од Социјалдемократскиот сојуз неколку отколку со министри од ДУИ. Шуму тогаш она слика на првиот ден од изборот на владата, собирањето на министрите на ДУИ во вашиот кабинет, па заедничко одење во вилата на Водно на приемот, традиционалниот прием кај председателот Пендаровски. Јас разбирам дека се сака да се извлече всушност приказна, но не приказна, вие памите на вашиот официјален Facebook профил како вице-премиер, ја ставивте таа слика. Што има лошо во сликата? Значи, прв ден, затоа во одсуство на господинот Садула Дураку, нема со кого да правам прво предавање, нели? И требаше дента да одиме кај председателот на првиот традиционален прием кај председателот Пендаровски. И сите министри доаѓа во владата, дојдоа во канцеларијата, во новата канцеларија на заменикот, на првиот заменик премиер, се сретнавме на 10 минути пред да одиме заедно кај на приемот во вила Водно. Немаше порака тука никаква? Апсолутно немаше никаква порака. Немам никаква потреба да испраќам пораки по еко медиуми, верувајте ми. Ако тоа имам нешто што да кажам, сима институции, сима органи во рамките на владата и ќе се испратам пораката директно. Да не имате никакво двоумење во тоа. Ве бойкотираше Садула Дураку? Не, воопшто. Садула Дураку не беше таму, беше на одмор. Е, се чувме на телефон дента и ниту јас сакав, ниту било кој да го прекине својот одмор. Знаете, изборот на влада како се деси и не може човек да седи цело време во нашата држава за да се чека прво предавање едниот кон другиот. Имаш и други кои што предпоставувам и нема прво предавање, но небитно е тоа. Го добивте меѓу првите, односно прв го добивте мандатното писмо од премиерот. Освен што во него пишува дека се очекува нели традиционално од сите министри се почитуваат уставот, законите и така натаму, за во вашето се вели ќе барам од вас активно да придонесувате кон создавањето политики кои ги развиваат вредностите на заедништвото и меѓуетничката доверба, толеранцијата, правичноста, еднаквите можности, признавањето на различностите во мултикултурализмот и интеркултурната комуникација. И ви излегувате и велите државни пари за приватни компании за вработување на етнички седници. Баш така сум кажа. Жал ми е што... Така ли сум рекол? Субвенцирање на приватни компании за вработување на етнички седници. На вистина ми е жал што
всушност и во такво време живееме, во време на алгоритам, во време на читање на вести само тие што ги што се совпаѓаат. Не, не е во она што се совпаѓа со нашите убедувања и со нашите предрасуди, всушност, а не во суштината, да се влезе, не да се чита само наслов, туку да се слушне целото интервју, да се види контекстот, да се прочита веста целосно. И жалам на вистина што не само кај нас, а ова го гледаме на секаде така, свет. Така да кажете сега, ретардирате? И тоа е предизвик на нашето време. Ретардирате, то... нема да има државни субвенции за вработување во приватни компании на... представници на етнички заедници? Ја сакам да кажам само тоа што сакам да кажам. И го кажам само тоа што всушност јас го кажам, а не тоа како вие го разбирате. Така да што биве, се случува со оваа мерка? Би ве замолил, всушност, ако веќе ме цитирате, цитирате ме точно, а не со парафразирање или со замисла. Не е ова замисла. Суштината, господин Грбин. Значи, уставот со промените согласно Охридскиот рамковен договор предвидува адекватна и правична застапеност на етничките заедници. Јас се повикувам на овој член од Уставот и на ова начело на Охридскиот рамковен договор, кој што е подпишан и од СДСМ, и од ВМРО-ДПМН, и од ДПА, и од ПДП, додека е прифатен од сите политички партии. Се зборува всушност за правична, адекватна застапеност на сите заедници. Вестите беа дека всушност ја повикувам албанци да се вработуваат со државни субвенции во приватни фирми. Напрашувам, каде да таа идеја, како ќе се одвива тоа? Јас стварно не можам да разберам. Сакам да објаснам. Значи, увидовме дека во приватните компании, посебно во некои во кои што и државата има удел, правичната застапеност е минимална, да не речеме непостоечка. Не само на албанците, туку и на ромите, и на турците, и на власите, дури и на србите во некои случаеви. Но има слични случаеви и на помала етничка застапеност и на македонците во Тетово, во Гостивар, во Дебар, во Струга, во Кичево, да речеме, во Липково, било која општина во која албанците се мнозинство. Значи, правичната и адекватна застапеност не се однесува само на албанците, се однесува на сите граѓани на нашата држава, каде со тие се малцинска заедница, помала заедница. Добро, ова е јасно? Значи, не зборувате само за албанците, зборувате за сите етнички, за сите етнички заедници. Сепак, првото сега правило на бизнесот е квалитетните кадри. Зошто бизнесмените тоа субвенци... ви го порачувам? Ама кој вели неквалитетни кадри? Зато, дека зашто на нифим имате... е најбитно да има квалитетен кадар. Гледате, пак една предрасуда. Зошто мислите дека било кој би вработил неквалитетен кадар или дека ние велиме вработете неквалитетен албанец, турчин, ром, влав, било која заедница, само затоа што е албанец или турчин? Не. Велиме да има позитивна дискриминација во овие институции. Знаете, Европската унија пушти еден оглас за вработување, за канцеларијата на Европската унија во нашата држава и пишуваше во квалификациите кои што се потребни дека познавањето на албанскиот јазик е предност. Нели? Тоа се критериуми кои што во самиот. Па ние збориме за вакви критериуми, значи за исти критериуми. Знаете ли какви реакции имаше поднос на тој оглас во јавноста? Страшни. Тоа покажува дека нашето општество се уште не е подготвено да ја всушност прифати целосната еднаквост на сите граѓани и во обврски, но и во права. Знаете, збориме не за субвенционирање на албанците да се вработуваат во приватни фирми. За сите, како идеја, ние субвенционираме... Ма и за сите е спорно! Чекайте само. Ние зошто субвенционираме... никој да се вработи за тоа што е да речеме, не знам, ете, Србин, ако затоа што ќе има позитивна дискриминација за да албанец од Србинот. Да. Знаете, ние ги субвенционираме сите вработувања во, да речеме, во економските зони, слободните економски зони, така ли е? Еве видовме дека со одлука на претходната влада всушност се субвенционира одредени категории на етничките заедници за вработување во приватните фирми, нели? Беше во сите медиуми кои што вие ја дадовте таа вест. Тоа е одлука на претходната влада, значи не е некоја пракса која што е измислена, која што е непостоела, која што било која друга влада не ја усвоила претходно. Постојат такви мерки. Значи, зборуваме за начини, идеи, како да се надмине, нели, чувството, перцепцијата, но и фактичката реалност, дека во приватниот сектор, посебно во компаниите каде што и државата се уште има удел, има моноетнички вработувања. Збориме
во било кој општини, во било која институција или во било која етничка заедница. Значи, државата каде што има удел, а не каде што се приватни гаси. Па зашто не и другите? Јас се сретнав и со директорот на ЕВН и се договоривме, значи господинот Штефан изјави дека ќе ја подготви, нели, статистички целата состојба на вработените во ЕВН и да видиме какво е етничкото застапување во таа компанија. Ке продолжиме на оваа тема, јас тука морам да најавам сега реклами. Пауза за реклами. Се враќаме во студиото. Дебатот и за време на рекламите беше интересна овде помеѓу мене и Артан Груби, првиот вице-премиер и министер за политички систем и односи со заедниците. Господине Груби, како... Много го звучи кога ќе речете првиот вице-премиер. Така го видов. Не, во однос на светата не ви одговорив. Не ви одговоривте вие мене. Не, јас не одговарам, ја прашувам, ви одговорите. Дали светата вака ви е? Немам потреба никој во владата, нито во институциите да ми исполнува светата, доволно исполната. Бидејќи Македонија прв вице-премиер, Дачич беше на Вучич у Србија едно време, тука сме. А на Косово има прв вице-премиер. Па таа, тоа е регионот. Да. И добро функционира за сега. Како што гледате, владината, коалиција, позитивно, нели, работи. Многу позитивна кохезија. Кохезијава околу субвенциве до каа идејава? Како ќе ја реализирате? Што ќе значи тоа конкретно? Обществена... Колку пари ќе бидат од буџетот за тоа? Обществена одговорност... Обществена одговорност на компаниите кон обществото, нели? Имате во неколку елементи компаниите... Ај вака конкретно. Колку пари, за кои фирми, дали ова ќе важи, за кои фирми ќе бидат? Ама не е дискутирано, нема ниту одлука за да биде конкретно и за да зборуваме за колку пари. Гледаме начини на кои што, нели, обществото ќе биде одговорно кон обществените карактеристики. Македонија има мултиетнично, мултирелигиозно, мултикултурно општество и сметам дека тоа треба да се осликува во сите пори на општеството, освен во институциите на државата и во сите други, нели, во приватните компании и во било кој, нели, за Република Северна Македонија настапуваат 6 албанци за фудбалската репрезентација. Никој не го... Затоа што... Вие велите кохезивност, ние сме со стереотипи, а вие ги броите луѓето. Не, сакам да ви дадам пример. Не ги бројам луѓето. Вие ме прашувате, вие наметнувате тема. Затоа што единствено, знаете, една лажна вест дека беше Артан Груби, нели, предлага субвенционирање на приватните фирми за да вработат албанци и експлозија по социјалните мрежи. Не знам кај сте го виделе, кај нас беше етнички заедници. По сите социјални мрежи имаше експлозија, што зборува всушност за жална состојба на општеството, каде што и да сум рекол така, и да сум рекол така, зашто треба да има такви реакции? Зошто му се одзема на некој друг? Па што изгуби нашата држава со официализирање на два универзитети на албански јазик, со официализирање на знамето на албанскиот јазик, со Охридскиот договор, со 25.000 албанци во државната администрација? Што изгуби Република Северна Македонија со Тала Џафери, прв преседател на Собранието, со Бујар Османи, министер за надворешно, со Тала Џафери, министер за обрана и Фатмир Бесими за финанси, или Агим Нухију за внатрешни работи. Што изгуби Македонија, кажете ми? Не зборувам од албански достигнувања, велам. Што изгуби Македонија, се сеќавате колку се протестираше? Имаше протести со глад од страна на студенти. Ви поврача дека ги навредувате и ги дискриминирате. Дајте ги се молам. Па кој го кажал тоа? Ива, сакам ви кажам, во Трилинг на телевизија 24 да. Гостуваше магистар по правни науки Лиса Баутиша Кири. Кое што вели? Светничкиот клуб за вработување, ва молам. Да, добре. Албанците се деградирани и понижени, а одлуката е популистичка. Се служувам дека во јавниот сектор треба да има застапеност на албанците, но кога разговараме за приватен сектор, се служувам дека треба се зголеми вработеността кај албанците. Меѓутоа, начинот и пристапот е популистички и за жал предизвикува реакции и од страна на македонците и од страна на албанците и не дискриминира и деградира. Небитно. Како небитно? Магистар по правни науки, интелектуална албанска јавност, значи имаше реакција од сите страни. Не ја знам, значи, всушност реакциите беа 99% позитивни, ако видите дека 0,1% има негативен и ако го истакнувате, тоа всушност е ирелевантно. Значи, видете ги реакциите. А како вас ви одговара така? Некако ми одговара, видете во јавността, прашете ги, излезете, направите анкета со албанците или со другите заедници, всушност ни Скопје или било каде.
Сега, било кој што има... Пазувам примерот на Телевизија 24. Тука има вработано прибавници на секакви етнички заедници. Затоа што тие луѓе сме квалитетни. А не дека некој му платил на собственикот да вработува етнички заедници. Жалостно е ова размислување на вистина не е прифатливо за мене. Не ме прашувам. Како ќе се одвива таа идеја? Не, размислувањето такво е стварно жалосно. За квалитетни луѓе? Ние не зборуваме за неквалитетни луѓе. Затоа што никој не би вработил некој што не може да ја... Такви бизнесот ви кажа. Кој бизнес? Бизнес секторот, имаш реакција од бизнесмените. Па ние збориме за луѓе кои што ги исполнуваат критериумите во огласот, не зборуваме за луѓе кои што не ги исполниле. Тие не може да се квалификуваат ниту воопшто за да дојдат на интервју. Затоа што ако дојдат двајца кои што се еднакви да речеме, еден македонец и еден албанец или еден албанец и еден ром, или еден ром или еден турчин, без разлика кој, да има позитивна дискриминација. Ако се веќе таму вработени 99% албанци, зошто не би се вработил еден македонец, зашто не би се вработил еден ром, еден турчин, да бидете и вие општествено одговорни како што е вашата телевизија кој што има вработено и србин, и ром, и албанец, и турчин и сето тоа. Зошто тоа не би било и другите институции да го прават? Каде гледате негативна дискриминација во овој случај и што ќе изгуби посебно мнозинската заедница во овој случај, што изгуби од јазикот, од знамето, од универзитетите, од работувањата, од прв албанец премиер. Таното е тоа дискриминирачко субвенционирање во приватни компании. Кажете ми, велите, идејата не е уште утврдена, ја размислувате, не се знае колку буџет ќе биде за тие работување. Значи, пиар си правите. Идејата е правична и адекватна застапеност и во приватниот сектор, посебно во компаниите каде што државата се уште има удел. Тоа е идејата. Начините на кои што тоа би се размислувало, би се постигнало, треба да се размислуваат, да се дебатираат и да видиме како тоа ќе го постигнеме. И во владата, ако видите и во владината програма, тоа го адресираме веќе претходно. Што значи, нема ништо спорно во оваа идеја и не гледам никаква причина за таква хистерична реакција и покажува жалосно дека, знаете, веќе од 2002 година ова е принцип уставен. Уставно начело е во државава правичната е адекватна застапеност. Па гледате македонци се вработуваат како албанци. Зашто не реагирате за тоа? Па председател на Ограно на партија се пишува како албанец за да се вработи во институцијата. Да, и тоа ќе ве прашу. Да. Околу навредите, околу квалификациите за хистерични реакции, очигледно малку граѓански реакции не сте ги следале кога ја кажавте идејата. Битите ви порача дека тоа не е услов за конкурентна и модерна економија. Вице-премиерот за економски прашања. Па не е за не е прв вице-премиер, ама вице-премиер. Не е за политички прашања, за економски прашања. И па, нели за економија се работи? Да, да. Разговаравме се, разјаснивме со господинот Битиши пред после тоа. И? Па се разјаснивме. Добивте подршка? Сепак е ова прашање, добивте политичко прашање, ова е политичко прашање кое што се разговара нели на ниво на партиите кои што ја сочуваат коалицијата. И сепак си има нели ниво на кое би го дискутирале ова прашање. Ва подржа? Се примисли? Па ви кажав дека не беше тема... Па велите се разјасниле? Ниту побарав подршка, ниту побарав било какво објаснување од господинот Битујчи по ова прашање. Ако е политичко прашање помеѓу партнерите во коалицијата, секако дека ќе се решава на нивото кое што треба да се решава. Ахмет Изаев? Или вие Изаев, секако прв вице-премиер? На нивото на кое што треба да се решава. На кое ниво треба да се реши? На ниво на... Лидерство? Коали... На ниво на представници на коалицијата, значи СДСМ и ДУИ. Уште не е решено? Мо? Решено не е уште. Па ви кажав, значи не знам колку пати треба да повторам. Се работи за правична и адекватна застапеност и во приватниот сектор и секаде во општеството. Има ли договор меѓу коалицијските партнери? Значи сме го разговарале, има една дефиниција во програмата, ако не се лажам, страница 29 од владината програма на параграф 3 или 4. Ако не се лажам сега... Владата ќе ги повика и охрабри бизнес секторот, домашните странските компании. Да. Да ги подржат добрите меѓучовечки односи, вредностите на толеранцијата, застапеността меѓусебната доверба и во нивните работни средини. Тоа ке... Во рамките на тој параграф ние треба ги да знаеме решение. Ама нема да ги субвенционира, барам во ова што го читам ја што велите дека е тоа. Во рамките на тој параграф треба да изнајдеме решение и треба да изнајдеме најдобар можен начин и компаниите да бидат општествено одговорни.
Но и институциите, знаете, има институции кои што се уште не го почитуваат уставното начало на еднаква застапеност. Всушност тоа ми е работа и како министер. Јас сум министер за односи помеѓу заедниците, политички систем. Баш тоа ми е точно и работата. Ја го следам правичната, ја следам правичната и адекватната застапеност на сите заедници, нивната култура, нивниот јазик, нели, нивното образование. Тоа ми е задача како министер. Министерството за политички систем и односи помеѓу заедниците, всушност прерасна во Министерството секретаријатот за Охридски рамковен договор, согласно извештајот на Европскиот институт за мир, кој што беше поддржан од страна на ОПСИ и финансиран од Европската унија. Добра. И кој што согласно чива препорака... Имавме вице-премиер за спроведување на рамковниот договор, да, што беше претходница на вашето министерство од 2002 година. Да, точно. И сите заедници, всушност, согласно тој рамковен договор и согласно таа институција, всушност, сега се повеќе застапени во институциите. Сега има и роми, сега има и турци, сега има и власи, и Срби, од секогаш имало помал. А до тогаш што имаш? А предходно што имало? Предходно имаше 98,5% македонци и по некои Срби, вака. Значи, албанци имаше помалку од 1,5% во администрацијата пред 2002 година. Муса Џафери задува Дураку, да не го споменувам покојниот Абдулаки Мадими. Муса Џафери, Абдулаки Мадими, Песни Малили. Срби, по некој Србин само вработиле и македонци. Мо? Беа вице-премире за спроведување на рамкова. Да. Не реагреле на ова што го зборите дека таква била сликата само слика. Македонци и по некој Србин? Да, па сега ви реков, 25.000 има албанци од прилика, нели, вработено во колку од нив седат дома и земаат плата? Сега не е, не е статична бројка, затоа што веќе неколку доаѓаат на работа, поставме, ке расте Министерството за политички систем. Кај вас се вработија? Да, кај нас работа. Мислам во... Кај, да, ама него... почна да доаѓаат, да, на работа. Некои 60-тина веќе интервјуиравме, некои ги подготвуваме за преведувачи, не само во нашето министерство, туку во сите други министерства, зема од Министерство за финансии, Министерство за информатичко општество и администрација зема веќе, разговараме и со полицијата, разговараме и со Министерство за одбрана и други институции за распределување на сите овие луѓе кои што не по своја вина всушност се дома се уште, но јас сум убеден дека ќе изнајдеме решение. Во мандатното писмо премиерот зајави дал рокот 6 месеци. Па во мандатното писмо е пресликано тоа што е во договорот, во коалициониот договор, а на тоа ние инсистиравме да се, значи, реши тоа прашање. Колку се, кажете ми, рековте дека не е фиксна, меѓутоа имате претпоставка некаква проценка. Вкупно вработени во Министерството за политички систем и односи помеѓу заедниците се 1429 според тоа што потпишува плати, нели, последната плата, но од нив околу 42-43 веќе се на работа, активно работат во Министерството и секојдневно, значи денес ги спративме на господја во Министерството за локална самоуправа согласно договорот со господинот Милевски, двајца кај господинот Шакири и неколку кај, не се сеќам точно на бројката, во Министерство за финансии и во други институции, во Генерален секретаријат исто така. Останувате на ставот дека ако одбијат прераспределување, дека ќе си продолжат да се седат дома и да се земат плата? Е, на кој став? Кај сте го слушнале тој став? Договорите не може да им бидат прекинати дури ако одбијат да работат во некоја од институциите. Точно. Нема законска можност за тоа да се реализира. Точно. Вас ве цитирам, кај сме го слушнала. Па кој став? Значи, зборуваме, прашањето беше распределувањето. Значи, ние, согласно актуелната законска норматива во држава, не можеме да примораме било кој да прифати, нели, распределување во било која институција. Ниту институцијата да го прифати човекот кој што ние го распределуваме. Дали ме разбирате? Многу сум јасен, сметам. Значи, нема законска можност на човекот да му кажеме: душица, од денеска ти ке работиш во Министерство за надворешни работи и точка. Ти мора да потпишеш и да прифатиш. Затоа што душица е вработена во Министерство за политички систем, кога се аплицирала по К5 програмата, се аплицирала се вработиш тука, во таа институција. Затоа, идејата е усвојување
ќе разговарам и со други експерти по оваа точка, го разговарав и со премиерот Заев, да усвојуваме еден лек специјалист, посебен закон, само за оваа категорија, вработени по К5, на биде неминовно, приморано, всушност, распределувањето по други институции, да не биде по работа на избор. Според закон за работни односи во оваа држава, јас три дена ако не дојдам на работа, автоматски ми се прекинува работниот. За баби и жаби зборуваме се, па или не ме разбирате, или ја не сумирасам. Во договорот што го подпишале за работување, ја ви велам, вие работите... За тој договор, валјда имаат, предпоставувам, имаат оврски, што треба да ги спомнуваат, така? Да, ке ми кажете или сакате да ви одговорам? Не, сакам да ве прашам во договора што го подпишале, врз основа врз кој вие подпишувате плата, во тој договор предпоставувам дека се вработени во Министерство за политички систем. Има тие оврски, а не се вработени само како вработени, како фиктивна бројка. Душица, значи, прашањето беше распределувањето. Дали можам, без да прашам, било кој од тие вработени, да го распределам во било која друга институција? Не можам. Мора да ја прашам и институцијата, мора да го прашам и човекот вработениот. Мора да се има согласност од двете страни за да има распределување во другите институции. Дали ви е јасно? На договорот за вработување поради кршење на работниот ред и дисциплина или работните обврски без отказ. Па кое за... кршење на дневен на дисциплината? Во договорите што ги подпишале за работа во Министерството за политички систем, што пишува господина Груби? Кои се обврските на тие луѓе што седат дома и земаат плата, само да се вработени во Министерството за политички систем? Мислам дека не ме разбирате. Еве, одговорете ми кои се обврските во договорот. Па согласно работните задачи, нема кој сите исти, некој е државен советник, некој е помлад референт, некој е архивар, некој е 1400 луѓе. Да. И тие пошто нема кај да ги кај да бидат архивари и да бидат несмислена вина, не по нивна вина, ви кажувам дека има институции кои одбиваат да прифатат распределување. Има а има ли интервюрав... луѓе што биваат да прифатат? Апсолутно има и луѓе. Значи, само вчера интервјуравме шесторица за трансфер во Министерство за информатичко општество, од кое што само двајца прифатија. Јас сакам законско решение кое што ќе биде, кое што ќе ги примора, условно кажано, си двете страни, трите, и Министерство за политички систем. Зошто да не потпаѓаат под закон за работни односи кои сите нормални луѓе во оваа држава? Па подпаѓаат, како не подпаѓаат? Па по закон за работни односи е јасно и гласно. И не се вработени по закон по за работни односи. За нив не важи за јавна администрација, мола? Добра? Да. По друг закон се вработени, не по тој, но без разлика. Кој е клучен за работни односи? Без разлика. Мислам дека не ме разбирате за што зборувам. Ја не зборувам за нивното вработување во Министерството за политички систем. Зборувам за нивното распределување во други институции. Не може да е приморано распределувањето кое што јас ќе го подпишам, мора да биде прифатено и од вработениот, и од институцијата која што го прифаќа вработеното лице. Ме разбирате ли? Јас сакам законско решение со кое ова ќе биде всушност одлука. Кога ќе биде тоа законско решение? Па прво да се исконсултираме со експертите, ако е можно едно такво законско решение. Ако не, ќе изнајдеме друго решение. Ние веќе ги повикавме сите на работа. Ако дојдете во влада, ќе ги видите како сите се пријавуваат секојдневно на работа. Правиме исто така контрола кој не е тука во државата, кој не е тука во државата. Значи, и со тоа ќе се раскине договорот веднаш. Тогаш настапува тоа што вие го велите три дена. Па не ме разбирате, значи за што зборувам? Не, јас добро ме разбирам, вие се браните со тоа, не ме разбирате, па не ме разбирате. Ама не. Во тие вработени има, според моите неофицијални информации, луѓе што не се во државата. Сигурно има. Мора да има. Значи, може да има двајца, може да има 10, може да има 20, на тие ќе им се раскине договорот веднаш. Мој најголем интерес во министерувањето во моментов е да се распределат луѓето во работните места. Тие доаѓаат, се подпишуваат и нема кај да се сместат, пошто нема место во институциите, нема место во министерството, нема место, физичко место. Јас барам законско решение. Да? Вчера, мислам дека беше, да, директорот на инспекторатот Стојко Пуновски кажа дека не може, не добил дозвол од Министерството за финансии за плюс 20 инспектори. Нели е абсурдно оваа држава, сред корона криза, сред економска криза, ние плаќаме, државата плаќа луѓе од даноци, од државни пари што седат дома, а не можеме да вработиме плюс 20 инспектори.
Зошто да не се преразпределува квотије? Ако има квалификувани луѓе во тие 1350, да речеме, кои што седат дома... Ме прашувам да дали би е абсурдна ситуацијата? Па, не да е абсурдна, ја сакам да ја решам. Не, на иста линија сме, не, само што не се разбираме малку. Јас не зборам за нивните обврски во Министерството за политички систем. Јас зборам за можноста за нив за нивен трансфер, за систематизација во друга институција. Тука ми е законската пречка. Тука не можам ја да ги отпуштам од работа ако ми одбија да одат во друго министерство. Ама ева го законот за работното место. Закон за администрација и таму има кога се отпушта, кога добро, се нема договорува. Да се, нема се. Кажете ми директорите, нека не се договараме во таа точка, нема да се согласиме. При крај сме. Директорите кога ќе бидат готови? Верувам многу брзо, да дискутиравме на предпоследната владина седница. Коалицијски веќе претежно сме договорени и сметам дека во текот на неделата, следната недела веќе ќе отпочне процедурата. Партиски кадри ќе бидат или квалификувани? Квалитетни кадри. Со партиска позадина? Квалитетни кадри кои што треба да испорачат по ветувањата и по владината програма. Значи, ние сме политички партии кои што ветивме програма пред граѓаните за време на предизборната кампања. Таа програма и тие ветувања граѓаните ги гласа и ние имаме обврска да ги реализираме тие ветувања и таа програма која што е пресликана во владина програма, усвоена во собраниска седница. И јас, како министер на владата, предложено ДУИ, мора да ја спроведам таа програма, затоа што мора да го исполнам тоа што сум го ветил пред граѓаните. Тоа треба да го направи директорот. Кратки две прашања, бидејќи мора да завршуваме. Владата донесе одлука за да отвори опција за продажба на Државната пошта, ДУИ ја директоруваше со пошта со години наназад, се и се што се случуваше таму од контраверзии до скандали. Има ли одлука на кого ќе ја продаваме пошта? Која е во опција? Значи, тоа беше дел и од разговорите за време на коалицијските преговори и во поделбата по ресорите. СДСМ зема одговорност да предводи со поштата и они ќе треба да предложат или надворешно решение или било кој експортско решение. Но тоа е идејата, тоа се разговараше и се надевам дека ќе се изнајде најдоброто можно решение за поштата и да имаме најдобра понуда нели за да излезе од сегашната состојба, иако не е толку црна како што ја опишувате. Словенците, според некои неофицијални информации, биле заинтересирани, веќе имало комуникација помеѓу владата и... Заинтересирани се, да. Скандалот со Лидија Димова, директорката на Националната агенција за европски програми, ја треса владата, ја треса јавноста, мислам дека ја именува владата. Така, најави дека нема да поднесе оставка, ќе барате разрешување? Прво, пред разрешување, мислам дека треба да има целосна истрага, транспарентна истрага, која што јавноста би имало исто така увид, и ако истрагата има било какви наоди, секако дека не само разрешување, туку и одговорност пред законот за нели за несовесно работење или бидејќи има европска истрага, има во Македонија истрага, финансувата полиција најавува и така натаму. Чудни се поделбата на тие грантови, е многу чудна. Многу чудна, ако е вистина тоа што го читам, ја само го читам, значи ако е вистина, тоа е апсолутно неприфатливо. Дело од грантовите дека... ги потврди директорката. Да, да вели дека биле согласно критериумите. Да, и сметам дека ако е вистина, сето тоа, сметам дека сепак треба да има целосна истрага и ако се потврди тоа, апсолутно разрешување и одговорност. Се плашите ли од судот на партистите, супартиците? Апсолутно не. Судот најголемите на... два огранока у Скопје беа против вас? Значи, мислам дека ви се погрешни информациите. Јавно изјавиме. Каде? Од кого? Од председателот на Обштинскиот огранок во Чаир. Каква беше изјавата? Дека ќе ја поддржи владата, меѓутоа дека... Дека? Не смета дека е најдоброто избрано, парафразирам, предложено. Значи, во ДУИ има дебата околу не сите прашања... Не дојдоа на Централниот совет, на Генералниот совет. Едногласно, владиниот состав, предложениот владин состав од страна на ДУИ, беше поддржан од Централниот совет на партијата. На кој што не беа? Едногласно беше поддржан и во собранието. И секако дека има дебати, и секако дека има било какви предлози за најдобри можни кадровски решенија, и на крај консенсуално се договараме. Стравувате ли не? Апсолутно не. Ви благодарам што бевте дел од 24 анализ. Благодарам.
Почитувани, ви благодарам на вниманието. Пријатно.